Да се упати на редовна законна постапка согласно со делот. Еве, јас во овие 10 минути што изложив, укажувам дека нема, ја колку проблематизирам, четири, пет проблеми. Втора, да се организира јавна расправа со учесниците, на пример, и граѓанскиот сектор, и потписниците на договор, академската заедница, правни стручњаци, претставници и на заедниците, затоа што и заедниците се и консултираат мигранти, гаранти на Пржинскиот договор. Само тука да кажем дека наместо да се изврши измени и дополнување прво во изборниот закон, се врши во закон за влада. Бидејќи владата и министерот не беа воздигнати во оно ниво да бидат непристрасни во предлозите, вчерашните настапи на во принципиелниот став на Европскиот фронт и вчера напуштавме седницата и нема да учествуваме. Вие ќе сносите и одговорноста и вината и за целата оваа работа. Благодарам. Ви благодарам за имајќи во предвид конструктивниот демократски дух на оваа комисија, ви дозволив да се изјасните во врска со некоја процедурална забелешка која што нема врска со вашите амандмани. И сметам дека вашата конструктивност со амандмани требаше да ја потврдите со присуство, но тоа е сепак ваша одлука, затоа што во интерес на едноста имате поднесено амандмани по текстот на законот. Во секој случај ви благодарам за присуството. Отварам претрес по амандманот на членот 4 за додавање на нов став 2 по ставот 1, поднесен од пратениците Рино Ајдари, Арбана Пашоли, Дијана Тоска, Садула Дураки, Илир Хасани, Блерин Беџети, Сали Мурати, Ријат Шакири, Халил Снопче и Сали Сулеймани под архивски број 08-2769/12. Ве известувам дека амандманот беше разгледан во матичното работно тело и истиот не беше усвоен. Дали некој против? Девет гласа против, двој воздржан, воздржани нема. Констатирам дека комисијата не го усвои предложениот амандман.